После една година пак сум овде. И се срамам. Се срамам ова што го гледам овде. Што го гледам цело село Просевиково. Срамно е. Драги браки и сестри, сега се избори. Ке доаѓаат кој ли не. Ке ветуваат што ли не. Де ова, де она. Само да поменат изборите и ајде. Пак ке ги нема. Е тој што ме лажеше 8 години, принцот Заев, видете од ова село, гордо село, ако ја дадевте довербата на ВМРО да бидам ваш градоначалник, вечерва ќе се гордеевте со мене овде. Ќе беше за пример село Проселиково. И канализација, и парк, и се. Ова на што личи ова зад мене? Ова ли е дом на култура, дом на младите? Како не му е срам? Браки и сестри, вие сте тие што ја давате таа мок. Вие сте тие што давате сила. Но и вие сте тие што казнувате. Е сега, имате шанса тоа да го поправите. Вече сме дојдени овде пред вас. Со чисто лице, чист образ, подигнати глави, да ја побараме вашата доверба, да не дадете за престојните парламентарни и председателски избори, да победиме. Да победиме, да донесеме нешто ново за село Проселиково. Мојата колешка Селмана рече колку се важни овие избори. Сега во недела се многу важни почитувани браки и сестри. Замисли дали ќе имаме државата Македонија. Ако нашиот кандидат не помене во првиот круг, верувате, ќе настане голема криза. Но ние нема тоа да го дозволиме. Сите ќе излеземе масовно во недела и ќе го дадеме зборот за нашиот председател Ѓорги Иванов, затоа што на тој човек е државата пред се. Сакам нешто да кажам, некам да зборувам бидејќи вице-премиерот е овде, се што направивме за тие 8 години додека сме на власт, како партија. Нашиот слоган, еве гледате, има разлика. Точно е, ние сме партија што секој пат работиме со програми, проекти и рокови. И затоа на нашите граѓани си даваме отчет. Сега, се што сме сработили за овие 2 години, ви го дадовме овој отчет. Председателот, се што сработил за овие 5 години, ви дадовме отчет. Сега ви ја понудуваме на новата програма проверено. Е, тоа е разликата меѓу ВМРО ДПМН и СДС, браки и сестри. Господинот Заев, пак ќе кажам на нашо принцот Заев, кажува дека ќе е подигал средната класа. Со кого манипулира, браки и сестри? Дали уште ние ќе се лажиме и манипулираме? Комуналец не е земал плата од 2013 за 10-11 месец, ден денеска, а натре работа 400 луѓе. Зошто ги казнува? Каде е таа средна класа? Ги купи изборите со давање на субвенции, решение за субвенционирање на водата. И ден денеска новија луѓе стојат чекови неотпишени долгови. Е тоа се тие манипулации. Немојте да давате да ви манипулираат веќе. Јас реков, ке дојдат сите овде, ке ветуваат кули мангели. И потоа, оп, ке нема никаде.
Него давајте пак да манипулираат со вас. Јас секој пат зборувам со аргументи. Го гледам мојот кандидат, против кандидат од Социјалдемократскиот сојуз, Дон Панче Орцев. Знаеме кој е Панче Орцев и што направи. Но сега да ви кажам, еве, овде пред вас вечерва, е обвинет за 200.000 евра. Даношно затујување, си ги земам парите во чеп. И сега ќе дојде Панче Орцев овде овие денови, и што ќе ви кажува? Ќе го направам домот, ќе ви направам канализација, ќе ви направам, и пак ќе ви манипулира. Јас мислам дека тоа нема да ме вроди. Затоа, браки и сестри, ве заволувам. Во недела на 13 да излеземе масово село Прошеникуво, да го даде својот глас, да заокружи број 1. Сите млади и стари, ше викаме. А на 27 да го даде гласот за ВМРО, ДПМНЕ и Победничката коалиција за подобра Македонија. А го обикам, на 28 ќе бидам јас пред собрание, што ќе го вадам тој пред Заев да замине. Благодарам.